Министерството за образование и наука денеска соопшти дека со усвојувањето на измените на повеќе закони од страна на Собранието вчера се укина екстерното тестирање. Измените истиот ден се објавени во Службен весник и стапија на сила со денот на нивното објавување. Сите отпочнати постапки во врска со екстерното проверување на знаењето на учениците запираат, соопштуваат од МОН. Основното јавно обвинителство Скопје донесе наредба за спроведување истражна постапка против лицето кое вчера пукаше во поранешниот министер за здравство. Тој се гони за две кривични дела: убиство и недозволено изработување, држење и тргување со оружје, и за него обвинителството бара притвор. Сите светски лидери ја критикуваа одлуката на американскиот претседател Доналд Трамп да се повлече од Парискиот климатски договор, но најостар беше францускиот претседател Емануел Макрон, кој му порача на Трамп дека нема нови преговори за помалку обврзувачки договор. Напуштањето на Парискиот договор е процес кој трае 4 години. Светот верува дека Трамп нема да добие нов мандат и дека договорот ќе биде спасен во последен момент.